присутните овдека на нашата средба што од страна на Консултативното тело на Европол, ги поканивме лидерите и водачите на асоциациите и здруженијата и партиите кои што постојат овдека во Македонија. Да ви се представам, значи, јас сум Стоиловски Драган од Женева, Тони Симоновски исто од Лондон, од диаспорава, и Ване Стојчев исто од Љубљана. Да. Ние имаме иницијативата да ја свикаме оваа средба на, еве вака, на лидериве, заради некое подобро разбирање и некоја подобра координација, за да на крајот на краиштата излеземе со некој заклучок кој што ќе биде користен за сите нас, а се надевам и за Македонија. Протоколот е следниот. Значи, имаме дневен ред, ќе одиме по дневниот ред, ќе гледаме многу да не одиме на, да се држиме на тој дневен ред. Пуштивме пред тоа листа на присутни. Само имам една, ако можам, забелешка, и тоа мислам треба да го спроведеме вака. Значи, на оваа средба се поканети лидери или претставници на асоцијации или здруженија. Значи, може да останат само лидерите или претставници.